Маскарата се изеде. Природата е рај. Поздрав, соработници. Среќен 1 мај или 2 мај, како бе? Не знам, до толку многу работам што поќе не знам ни кој датум беше, ни шо датум беше. Битно скара да садиме, сваќаш. Пошто иначе знаеш како, работна сила, на манџа сме учени. Како викаја старите, сака манџа да се намакаш со лебо за можеш да работиш. И нормално за се направиш 200 кила, со 300 проблеми со здравјето, ама нема врска. А па скарата не чинела. Како не, само месо суво ќе се јади. Ја мајката. И ќе му фали на животните бе шо јадат месо. Ни леб јадат, ни ништо, мевце. И то си палиш скара на дрвца, здраво, бате. Месо чисто здравје. Да, нормално експертите: нема месо чисто, сето тоа е со антибиотици, вака праено, така праено. И таквите на скара да не викаат. Тие и овие салатата што ќе ви ја јадат без ништо. Сакав да речам месо чисто убо на скара на дрва напраено, без никакви глупости и додатоци. Не чинело, чинело манџа некоја со запршки 300, со брашна, со не знам шо, па тури потпечи, па не знам какво, па земи леб некој, кузнај каде праен, кузнај каков, со кузнај шо хемикали во него, па макај во манџата, то мрсното што е запрженото, многу здраво е вака, макај го. Е, ми рипна холестеролот само од муабет. Туку дај да си ја пуштиме ние шпицата, да си зборниме малце. За скаричината. Може? Ајде, да те пуште. Ни фалат поќе денови како е 1 мај, да ти кажам искрено. Не дека мора да е само тој еден ден за скара и дека мора празник да е за си направиш скариче со друштво и да одите во природа. Ама некако такви времиња дојдоа, некои брзи, никакви, сите само брзаме, гледаш на празник, седнат, работа. Вчера од Крштевка излегов емисија да снимам. И некако дури да имаа навика луѓето некогаш да прават така, поќе ретко кој прави. А важиме како за земја што сака да си прави скариче, да си прави излети, сака природа и така натаму. А ретко кога друштва се собираат, ако не е 1 мај или Велигден или некој празник таков, да си одат в планина или да си одат по селата од кај што се родум и да си се соберат фамилиарно и си направат скариче. А за разлика од кај нас, пример, овие земјите на кај Западна Европа, што ги сметаме за многу поладни од нас, нели? Секој слободен момент, викенд, што да е, го користат и ги полнат паркчињата, бе, брат. Јас во Келн се најдов на чудо. Секој викенд беа фул паркоите, скаричето запалено, додуша не беа германци, претежно беа други култури, ама небитно. Значи, излезени во природа, скаричето, галама, музиче, ти реков ми рече, а ги речиш Германија си забрането, може да пријавуваат, може да појма не, може да се обележани места кај што се прави скара, не знам. Ама барем во малото кај што бев, тоа го гледав секој викенд. И то се кладам нив дека не му е толку многу за скарата, колку ние, на пример, пре би излегле за скарата, отколку за природата. Како и да е, ни фалат поќе вакви денови. Нема поќе време, народо, никој не се дружи како порано што се дружеа луѓе. Се додуша кај нас малце терсене, пошто имаме луѓе што се многу меракли вака шуми да палат, па секое лето се дешаваат пожари, па то нормално носи некои други правила кај што ќе ти забранат да направиш скариче. Ама како и да е, то дефинитивно треба да се регулира малце, да има начин шо можи, шо не можи, кај можи и не можи, и да му се дај малце на луѓето една издишка од ова секојдневие. Оти како тргнале работите, во роботи се направивме. Брзаш да станиш, да стигниш на работа, таму брзаш да досработиш цело време, после то брзаш дома да се вратиш да видиш фамилијата, па брзаш да се доспремиш сеа да си легниш, брзаш и во сонот за да станиш па сабајле на работа дојдеш. Е, на то се сведи живот. А вамо од друга страна ти вели: брзата кучка слепи кучина раѓа. Е, ај са ти најди му НЗС. И са обавезно имаш некој што ќе речи: не бе, бате, сака пари за скара, не е то туку така оди. Оти бе, дома нема да јади? За дома не ти требат пари за јадење? Абе, не е само јадење, ми пиењето. Е, тука е најголемата болка кај луѓето. Сите сакаат да пијат, иако може и некој да ги носи. Уште ако може некој да ја купи скарата и пијачката, само да одат тие и да ги дојси некој, да ги врати и да изужива. Вие многу фер, бе, шо сме ние што не пиеме, таксисти? И реално не е секогаш до пари. Секако ќе купиш нешто за викенд. Баш ка не го купуваш сам. До приоритетите. Пошто како врват годините, сите си наоѓаме некои наши приоритети. Како помлад, ти си правиш исклучоци, ќе речиш: чекај, бе, не ми одговара, ама ајде за екипата. Како врви времето, како гледаш дека секој си тера по своето и на никој не му е гајле тебе што ти одговара, си велиш: па знаеш како? Па кој ве прашва? И така полека, ама сигурно, луѓето се оттуѓуваат. А бога ми, покрај другото и овие нови модерни времиња многу придонесоа да се намалат тие дружби, скариче и забави во природа. Оти ќе речи, оти ко шо рековме во шпицата, имаш, нели, свесни и совесни граѓани, освестени од тиранијата во светот, што се залага за правата на животните, бидејќи, нели, животните се подобри од луѓето и за луѓето не вреди да се бориш, туку само за животните. Јако ми е што луѓе со вакви изјави сметат дека се добри луѓе. Неверојатна работа. Како и да е, имаш такви активисти што се борат: месото не чини, не јадете месо, зошто животните се одгледуваат во фарми само за да бидат убиени, и за тоа месо да се јади? Па затоа што, на пример, еве, да речиме дека ни се јади скара, така, на поголемиот дел од планетата ни се јади мевци, пошто нели сме сештојадни. И на времето, ко немало ништо, ко не сме биле толку паметни како човештво, и сме морале да го ловиме то мевцето, така? Значи, за да јадеш месо пред, не знам, 2000 години, 2500, требало денес да излезиш од дома и да одиш да уловиш. Оти иначе ќе јадеш патати. Е, арно, ама со тек на времето луѓето сватиле дека, знаеш како? Ако не го тепам онај воло и та кравата со него шо е, можда ќе ми направат покетелина, можда ќе можам да и врзам нивата да изорат, да не се мачам ја. И така полека, полека почнавме да ги инкорпорираме животните во нашиот секојдневен живот. Пошто, нели, ние сме тие што сме наводно интелектуално супериорни суштества. Па така човекот наместо да мора да оди да лови, си одгледвал дома и кога ќе сакал мевце, си имал во дворот. Јарно, со текот на годините, нели, индустрија, поќе луѓе, поќе побарувачка, поќе куповна моќ, почна сите да сакат месо да јадат, са не му се поќе патати на луѓето. Знаеш ти што значи само, па компири се тие патати, компири само да јадеш, знаеш што значи? Убиство. Манџа празна, само вода и компир натре. Па на некој нагрешка мевце му паднало во манџата, но вкусна дошла, о, па ајде сега и за во манџата месо треба. Пу! И почна побарувачката на месо да расти. И луѓето си рекоа, знаеш што? Што не земеме ние поќе од тие волои, крави, чуда, бишенце, воа, ноа. Направиле поголеми фарми, масовна репродукција и така натаму, са да не кажуваме цела историја. Муабетот беше на овие што прашваат зошто се одгледуваат животните за да се јади. Затоа што толку многу му треба на луѓето месо, што кај нас во Македонија покрај толку многу месо што имаме, покрај толку многу животни, ние па 99% од месото го увезваме од онаму, од Уругвај, од Аргентина, од не знам каде. Значи има потреба. И затоа било нечовечно кон животните, можда. А на крајот на денот, знаеш како? Кој ги праша? Извини вака, ама кој ги праша? Ланецот на исхрана е тој. Ние не сме криви што сме нашле начин како да не си ја мачиме душата секој ден. И на крајот на денот, дали кравата ќе биди во природа или нема биди во природа, дали ќе ја јади волко или ќе ја јади Васко, мање-више судбината таа. Сам јас сваќам дека грубо звучи. И сум дете што е со животни порастено. Арно, исто така сум дете што е порастено во реалноста, што го сваќа кругот на живот, што не живее во некоја фантазија, во некоја заблуда. И сум дете што кога се распали скаричето, одма некако поубо на душата ми. Освен ако некој, нели, не клај плескавици од тикви направени. Што патем немам против. Сите треба да си јадат тоа што сакат да си јадат, тоа што му е мило на душата. Ама ако може да бидиме поштедени од лекците, ви се замолувам. Пошто не знам зошто, а се спомни скара, мора некој да се најди тука да кажва приказни. Месото не чини, растенија, ова, она. Море полиција софра. Јас те прашвам оти му ја пасиш тревата на кравите. Те прашвам оти пиеш суплементи, протеини, оти не ти стигат. Ти зборам за тоа дека се убиват милиони животинчина, птици и чуда за ти таму некаде да јадиш киноа. Чулабајте малце. Поентата на скарата е дружбата, е веселбата, убајната. Да си направиш лабав муабет, да се олабај. Не е поентата лекции да слушаме за исхрана. Никој не е ки паметњаковиќ. Кај ги спомнав, кај се запустив. Чубо си планирав за мевцето вкусно да си зборам, да си правам муабет за скаричина, огно и чуда. На крајот муабето го завршив со овие свесните луѓе. И за не биди таму застанат, ќе завршиме со песна. Огана го гори брезово, Македонио. Тарарарарам. И мислам дека доста е за денес. Се надевам дека убо си поминавте за 1-ви мај. И се надевам дека ако ништо друго ќе подучиме малце овие новите генерации што се подома учени на компјутер да седат, барем за празници да излезат вака во природа, да се соберат друштво, да одат и да изуживат. Би рекол да јадат скара, ама дур да научат да ја прават та скарата, ќе поминат неколку години, ќе јадат исушени, изгорени мевци на живи внатре. Ама тоа е убајната, бе, да имат приказни за раскажување. И толку од мене за денес. Вие останете на нашата програма, а со мене се гледаме наредна епизода. Поздрав, имајте убав ден.